Како многумина иселеници, така и таа на годишен одмор во својата рудна земја. Сонја Лозановска, препознатливо лице во Битола, а и во целата држава. Естраден уметник и новинар. Веќе 18 години живее и работи во Торонто, Канада. Скоро секоја година доаѓа во својот роден град. Ни пандемијата не ја спречила. Била и минатата година. Во Битола вели се чувствува прекрасно, но и носталгично. Моментално во Торонто работи како главен и одговорен уредник на месечниот весник Македонија, весник која сплотува македонската заедница во Канада, чии страници се исполнети со активностите и животот на нашинците таму. Поздрав до сите гледачи на Тера телевизија, се чувствувам прекрасно, благодарам за оваа покана. Во Битола секогаш прекрасно и носталгично за нас што не живееме тука веќе. Сонја Лозановска и по заминувањето е ова еве веќе оваа година ќе имаме и полнолетство, 18 години од заминувањето. Јас си продолжив на некој начин онаму каде што застанав. 9 години бев водител во македонска телевизиска програма во Торонто. До моментот на отпочнување, на уредување на македонски весник, месечен весник во Канада, кој што инаку започнал во далечната 1984 година со издавање од страна на уредникот Танас Јовановски до 2013 година кога го преземам јас и до овие моменти излегува редовно месечно. Исто така, покрај ова новинарска дејност, се занимавам и со музика од самите почетоци, затоа што и патот во Канада заедно со мојот сопруг Оливер не однесе како музички уметници за прославата на 35 годишниот јубилеј на радио програмата Гласот од Македонија. Ете, во кратки црти ви кажав со што се занимавам, со што работам по моето заминување од Тера телевизија. Како естраден уметник, изминатите 18 години во Торонто, Канада, Сонја Лозановска заедно со незиниот сопруг Оливер Петковски и се исполнети со музички настапи на манифестации, приватни свечености, црковни фестивали и народни собири на македонците во Канада. Па така, како влюбеничка на убавата македонска изворна песна, посетата на Битола ја користи за снимање на два видеозаписи во офицерскиот дом во Битола. Во моментов работиме на снимање музички видеоспотови за нашите две нови песни. Оваа конкретно песна што ја реализираме во офицерскиот дом е печалбарска песна со мотиви од родниот крај, опејување на нашата носталгија. Знаете, верувам дека сите ја разбирате и вие и ние кои што живееме надвор од Македонија. Првата песна е наменета исклучиво за нашите македонци кои што имаат корени од егејскиот дел на Македонија и верувам дека тие се разбира и за пошироката јавност, меѓутоа тие најмногу ќе ја почувствуваат и до нив најмногу ќе допре. А и во Канада, каде што живееме, во Торонто и околината, најголемиот дел од иселениците се токму од егејскиот дел на Македонија со кои што имаме една прекрасна соработка, музичка конекција вака и духовна. Повеќето битолчани ја паметат по нејзиниот течен говор и особена дикција. Во телевизија Тера работеше скоро 8 години како заштитно лице на главните телевизиски вести Актуел. Ја прашавме како таа се сеќава на годините поминати во Тера телевизија. Во Тера телевизија бев речиси 8 години, тоа беа, чинам дека беа најубавите години од мојата новинарска работа, барем така јас ги доживувам затоа што Тера телевизија беше задоволство да се работи во Тера телевизија. Убаво и она што го правиме сега, меѓутоа ми недостасува таа екипа, тие другарувања, тие разговори, анекдоти кои што ни се случува. Актуелна Тера ми недостасува со Стево. Меѓутоа верувам дека ова е време на некои нови луѓе, животниот пат продолжува, така да тоа е тоа. За време на престојот во својата рудна земја планира да го заврши снимањето на песните, а остатокот од времето да го помини со своите блиски роднини и пријатели. Закажавме повторна средба за наредната година.